цијата дојде од мојата работа на Брод предходните години, каде што имаше агенција од Мајами, каде што цел концепт беше со лет, лет работи, па осетување на клубови со лет. Одлучив, која ќе завршам со работата на Брод, продолжам во Македонија како лет работ, за да биде нешто по-интересно, по-атрактивно. Здраво! Јас сум Роби Рей, лет робот од Македонија, од Прилеп Оточна. Беа доста негативни, ајде не светиш како новогодишна елка. И сепак, новогодишна елка излезе многу, многу позитивна. Александр, мир од мен. Почна со Роби Рей, со лед роботот. Пошто сме многу добри пријатели и блиски комши, ми ја понуди опцијата јас да го користам мир од мен. Публиката ти дава некоја многу позитивна атмосфера, што не сакаш едноставно да следиш од сцената. Младите најпрво, излегувајте, забавувајте се, животот е тој што е, не смеете да се скратувате ништо, целете кон големи работи. До институциите организирате што повеќе забави, а младите, нормално, излегувајте во клубови. Имаме доста добри клубови дискотеки, доста добри диджеи, каде што знаат да направат одлична забава.